Мислам, не би било прашање ако вас има гостин како нели нормално стручен критичар за филмови на Дедо Мраз. До кај сме? Имаме еден бран на млади режисери кои што имаат успеси на секаде. Се согласувам и тоа е добро, и да. Тоа е добро. Бија оценил 2023 година, а и предходната 22-а, како мощни успешни години во областта на македонската продукција. Значи да ги ставиме на страна финансиите, така? Се секојаш проблем. Но оно што е произведено е прилично солидно. Тоа покажа дека добар дел од филмовите се присутни на светските фестивали, така. Наградувани, и тоа е за почит.